Здраво на сите! Јас сум Марио. Јас сум Ивона. И добре дојдовте назад на нашиот YouTube канал. Welcome back! За денес одлучивме да ја снимаме првата реакција на нашиот канал, а тоа е реакција на наши заеднички стари фотографии. Поради тоа што се дружиме активно веќе 5 години, немаме нешто многу стари фотографии, но и сами знаете дека времето брзо лета, така што кога ќе се подсетиме на тие стари спомени, изгледаат како стари. Баш така стари. Што, да, така што ето, одлучивме да реагираме на некои од тие фотографии, одбравме неколку и ги имаме на телефон, вам ќе ви ги ставаме овде некаде, така да ќе може да гледате на што успешно реагираме, а ние ќе ги гледаме од телефонот, така што може да почнеме веднаш. Пред уствари да започнеме, знаете што треба да направите, да кликнете на subscribe. Мислам дека знаат, знаат сите. Да, да ви се повторуваме, тоа знаат и мртви и живи. Така да, тега да ете, кликнете на subscribe, ставете лайк доколку ви се допаѓа видеото и почнуваме. Првата фотографија, о, добро. Ова е уствари може би една од најстарите. Ова е најстарот, да, тука активно почнуваме. Што, тука почнавме, тука почнавме наше подружение и тоа уствари. И баш од овде, затоа што ова е прв круг од шоуто каде што учествувавме, да. Тоа се сите наши песни, веќе знаете дека учествувавме таму како представници на Хуманово. И да, овде пеевме нешто, не помнам точно што, али... Тука ја пеевме акапела. Акапела Неправда и се многу... Не беше не Неправда, мислам дека. Неправда беше последната. Да? Овде пеевме нешто што ќе остане. Да, имавме караоке на ја. Да, имавме некој караоке, така да, што пеевме нешто евровизиски песни имаше. Да. У принцип, да, ова е најстара фотографија и убави спомени. Јас имам друга бојна коса, да. Послабичка сум. Јас имам така колдрен струја да сум. Но добро, убави спомени. Да, секако. Втората фотографија е од Струмица. Овде ствари личиме, мислам, личиме на себе. На... Да. Ова е концерт во Струмица, исто поврзан со предходното шоу кој го споменавме сите наши песни, кој се емитуваше на Македонска радио телевизија. Бевме у Струмица да го... Гледаме финалето. Да, да го гледам финалето, имавме као некој мини концерт сите ни учесници. Усори да пеевме. Пеевме таму да. Така што и ова се убави спомени. Во суштина сите наши слики се убави спомени. Сречни сме на ова слика. Сречни онака. Да. У предходните видеа имаме кажано и дека ова ни е најдраг спомен заеднички. Да, за заеднички, ова е та... Таа Струмица. Таа е тоа тие случувања, да се не заборам. Ова е на мој роден ден слика. 8 август, паметам. Ова сме гостуваме во радио. Да. Овде бевме, у ствари, вие бевте на Грант, јас бев на Пинк. Так... Пинк, да. Ти Грант, ние Грант. И, да, овде гостувавме едно комановско радио, мислам дека... Радио е... Браво, браво. Браво, браво. Така да, ово е едно гостување, исто така драга фотографија. Да. Памтам, бевме после на кафенце, леле, се памтам. Да, тогаш бевме уште таа почетна фаза на дружење. Да. А не бевте повикани вечерта на мојот роден ден. Не бевте повикани вечерта на мојот роден ден. Ето, не сме се дружени. Добра. Третата слика... Четвртата. Добра. Ова е... Ова е навидом обично. Селфи, тука веќе... Не, онака. Мислам, не, стара е фотографијата, али изгледаме скоро па идентично, така што... Па добро, ја не сум толку сменат, али ти имаш драстични промени, онака. Па добро, али тоа тие се ти... Да, ја тука сум дори тажна, тука раскинав, иначе и после тоа се сликав, па. Тажно бев на оваа слика. Добра? Ова фотографија е хиджи. Овде двајцата сме кудрени. Што ми е? Што ми е? Имам ли веги? Какви се тие заби? Што е со образите? Не, обли, ова е исто од еден настап на еден, нема да кажам каде и зашто. Пеевме некаде на нешто, везе немаме зашто и како, али знам дека пеевме и си направивме едно селфи, ете го имаме како спомен за да се насмееме. Не, значи ова е... Нема Марио карира на кошула на Срнобелари. Господи помилуј, Господи помилуј. Не, значи, што ми е со вртена коса, леле, не, значи... Стара фотографија, реагираме на стари слики. Наш, уреда. Добро, принцип, све се некои идентични селфиња, но... Но разноразни пози на разноразни места и во различни времења. И не ми се верува дека оваа слика ја имаше на Фейсбук. Квалитет. Ја? Па или ја, или ти, не, ти си... Ја мислам дека ја имав на Инстаграм. И мислам дека уште ја имам на Инстаграм. Тркнете на мојот Инстаграм и видите дали шашавам. Заследете ми на Инстаграм, имате долу во дискриција линкови. Следната фотографија...
fotografija. Lele, ovdje sam tipičan robijaš. Ubice mog oca. Serijata. Ovdje su robijaš. A ja sam kako... Ne znam što me snašta. A ja sam kako policajka go privedov. Niv, ona je i dalje identična na fotografije. Ja sam ovdje tutule bale. Ovo je veća na... Matura na Martinijan. Da, na matura kaj Martinijan. Така што... Мене ми варират веѓите, ми варират образите, големината на образите и ги менјам... Ги менувам огрлиците околу мене. Хит. Па како? Леле, ова слика. Ова фотографија е сладка, ова беше моментот кога Ивона влезе во наиста адреса, каде што дали бев учесник, па таа влезе една недела. Да, на една недела се согласи само да влезам заради нея. Да, и влезе и овде имаме неколку така симпатични селфиња, поради тоа што там постојано се сликавме и тие слики се пренесуваа по социјални мрежи и една... Исто така, убав спомен. Но, суштина, ова реакција ќе се претвори во еден убав спомен, но јутеја те сакам да споделиме некои фотографии кои чисто сумњам дека ги има на мрежеве, затоа што може би неколку од нив постоја таму некаде по Инстаграм и Фейсбук, али не сите, затоа што кога го барав, кога ги барав фотографии за фотографиите за ова видео, баш онака копав по некои фолдери каде што и сам не знам од каде. Сладка е. Да, уште гледам. Убави си многу. Еден минутен мол за ова фотографија. Минутен, значи минутен. Ајде ја објаснам. Ова е фотографија, пред ние да почнеме да се дружиме, овде се хейтат на малце. Да. Да, и овде бевме приморени да соработуваме, а ќе се навратам пак на сите наши песни, значи на првата фотографија. Пред да започне, да започна сите наши песни, МТВ уредничката не подели во нели таа група која наводно представници на Куманово. Па, представници на Куманово бевме. И ни сообщија дека ние тројца сме, односно јас и Вон и Мартинијан. Така што ова е фотографија пред да одиме на првата проба, пред првиот тој лайв концерт, односно настав, како и да се вика. Така што овде бевме малце така... Па и се гледа на сликата дека... Мислам, што е со неочари беш? Се сликаме поради тоа што... Зато што, ете, така треба... Било модерно. Да, било модерно да се сликаш. Да, Марио имаше еден огромен, луѓе, огромен телефон. Таков цел беше... Леле, колку го мразе. Колку... Мислам, мразев е многу голем збор, него... Не го имам збор, зборот си е мал, него има голема тежина. Добро бе, маче, добро бе, маче. Сега те стакам, знаеш? Не. Цел живот сме по автобуски. Ова мислам дека е и последна. Не, предпоследна фотографија. Цел живот сме по автобуски. Ја и Марио цел живот сме по автобуски. Живот у коферима. Дефинитивно. Ова е... У ствари сите фотографии сега сконтав дека се поврзани. Да. Затоа што оваа фотографија е на автобуска... На автобуска. И замисли сега што памтам. Оваа фотографија е направена на автобуска станица у Скопје, кога се собиравме сите од сите наши песни и од сите градови, за да тргнеме во Струмица на концертот кој ви го спомнавме во претходната фотографија, која ја објаснувавме. Да, така што да, овде веќе се сакаме. За Струмица? Да, и умревме. Да, да сите ќе имам и од таму фотографии. Али у принцип и ова е таа фотографија и ова е веќе, тука се сакавме, ве се гледа и вола ги нема на очарите, на смејани сме. Да, тушот ми е врв, како го имам стављано, значи буквално... Стављано. Л. Не, и вола на челок истетовираме едно Л. Лјочка. Последната фотографија... Ова фотографија малце дива. Мислам, дива, наравно. Ужас. Ама сладки сме овде, некако... Ова се искрени фотографии. Па не ли се у пижами? Јас сум, например, у пижами. Добро, ова е кај тебе дома. Да. Али, у принцип, искрени фотографии не со намера да бидат ставени некаде, туку онака фотографија која ќе направиш да имаш спомен, така што... Ова е фотографија кога е доказ на она се смееме да се видат шеските. Бројам и буквално шеската ми се гледа. Да, значи, се. В същина убава фотография, така да сума сумарум, ова беа сите. Добре, в същина бърго поминахме кроз, как си? Низ сите тие фотографии, се надеваме дека ви се допадна ова видео. Секако дека ти се. Ова може би не беа типични реакции, затоа што просто ние ги знаеме фотографиите и секоја реакција типа би била фейк, така што сакавме просто да споделиме некои убави спомени со вас.
A od druge strane je da podobjasni me kako nastanale, kad i koga nastanale ti isti i pak za naše to druženje, nakon da objasni me. I se nadam da kada uspijete, može bi da doznajete nešto povijete za nas i da vidite nešto povijete od nas. Tako što ako vi se dopadne video, to obavezno stavite like, potrebite like, se na kanalu, klik na subscribe i se gledamo posljedno video. Ćao!